Новите вработувања со кои се фали ВМРО ДПМНЕ постојат само во нивната виртуелна реалност, рекоа денес на прес штипските социјалдемократи. Агенцијата го брише од регистрот на активни баратели на работа секој оној што ќе задоцни со пријавувањето, макар за тоа да има и објективни причини. Токму поради ова, многу од младите не се осудуваат да се пријават во агенцијата, знаејќи дека санкцијата е многу поголема од стимулацијата. За СДСМ, состојбата на терен е следнава. Околу 3000 студенти од Штип кои не се евидентирани во Агенцијата за вработување, но немаат никакви примања. Во новиот производствен погон на Джонсон Контрол не се вработија нови 1000 лица годинава, туку беа преместени веќе вработените од старите производствени погони. Денешниот прес на СДСМ е реакција на минутонеделниот на ВМРО ДПМНЕ, во кој тие посочија на нови вработувања во новата индустријска зона и најавите за нови производствени погони, со што со веќе вработените, бројката на работниците треба да се заокржи на 2000.